во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Илјанници верници во Охрид ќе ја дочекаат најрадосната вест за христијанството. Безбедноста е на највисоко ниво. Десетици илјади христијани во Ерусалим го очекуваат благодатниот оган. 100.000 евра за проектирање на првата катна гаража во Охрид. Гериатриското одделение има потреба од проширување. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Христијаните во очекување на најрадосната вест Христовото воскресение. Објавен оглас за прибирање понуди за изградба на првата катна гаража во Охрид. Десетици илјади христијани во Ерусалим го очекуваат благодатниот оган. Великденскиот празничен викенд го исполна Охрид со туристи кои најрадосната вест за христијанството ќе ја дочекаат во некои од многобројните храмови. Од СВР Охрид велат дека безбедноста во градот за празникот е на највисоко ниво. Балканскиот Ерусалим е максимално безбеден за гостите кои најрадосната вест за Христовото воскресение ќе ја дочекаат во некои од многобројните храмови во градот, порачуваат од секторот за внатрешни работи од Охрид. Портпаролот на секторот Стефан Димовски нагласува дека годинава поради големиот број на туристи ќе има зајакнато полициско присуство околу верските објекти. Можам да кажам дека се вкупната безбедност во Охрид е на едно високо ниво, дека полициските службеници во сите сегменти на полициското работење имаат активен придонес, постојан придонес во зголемувањето на безбедноста и сигурноста на граѓаните. Во областа на јавниот ред и мир има полициски службеници кои што делуваат во насока кон превенирање на можноста за случување на нарушување на јавниот ред и мир. Димовски потенцира дека засилено присуство на полициски службеници ќе има и на сите фреквентни улици и места каде се очекува зголемен број возила и движење. Да упатиме апел до пешаците, до велосипедистите, моторциклистите, до возачите да внимаваат едни на други, заеднички, совесно и одговорно да учествуваме во сообраќајот и на тој начин да влијаеме врз подигнувањето на севкупната сообраќајна безбедност во Охрид и секако да се намали на тој начин можноста за случување на сообраќајни незгоди. Инаку богослужби по повод воскресението Христово Великден ќе има во сите храмови во Охрид. Централната ќе се одржи вечерва на Свети Пантелеймон на Плаошник, а со неа ќе чиноначалствува митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. Денешниот ден Велика Сабота, според христијанското учење, е ден на свештен трепет пред Христовото воскресение, кое точно на полнок ќе го означат биењето на камбаните и радосниот восклик «Христос воскресе». Вечерва се оди во црква, каде што секој носи црвено јајце. На полнок сите присутни со песната «Христос воскресе» трипати ја обиколуваат црквата. Во црквата се останува за големата литургија, а потоа се причестуваат, се кршат со јајцата и се омрсуваат. Велика Сабота е денот помеѓу смртта и воскресението. Православните христијански верници ги прават последните подготовки пред вечерашното прославување на најголемиот христијански празник Великден. Воскресната богослужба во Охридските градски цркви ќе започне во 23 часот и 30 минути. Воскресната служба се почнува во 23:30 часот кога се прави литија во дворот на црквата, каде што се чита утринското евангелие, се кажува ектенијата, се возгласува на навистина пасхална радост, оној поздрав кој што трепетно ја исполнува секоја душа која што искрено го сака и копне по Бога. А кога се поздравуваме со најтожествениот поздрав Христос воскресе, а потоа веќе службата продолжува внатре во црквата, каде што следува утринската богослужба, а потоа веќе и пасхалната литургија. Постот со кој што се подготвуваме за воскресението Христово завршува со светата пасхална литургија. Има многу луѓе кои што ќе дојдат, ќе ослушнат радосниот поздрав, па потоа ете заврши се. Не, туку напротив, после радосниот поздрав треба да влеземе во црквата, да бидеме сведоци на она навистина над
над човечка и божествена тајна, а тоа е воскресението Христово, тоа ќе го почувствуваме ако бидеме сведоци и учесници на богослужбата натре во црквата и дури откако ќе се причестиме, веќе после тоа завршува и постот и на тој начин веќе можеме и телесно да се насладуваме и телесно да се нахраниме со се тоа на што го подготвуваме како празнична паскална трпеза. Воскресната богослужба во сите градски цркви во Охрид ќе започне во 23 часот и 30 минути. Митрополитот Тимотеј ќе богослужи во манастирот Свети Климент и Пантелемон на Плаошник. Утре на Великден ќе се одржи втора литургија во црквите Света Богородица Каменско и Свети Великомаченик Ѓурги со почеток во 8 часот. Попладнето од 17 часот во црквата Света Софија ќе има вечерна архиерејска богослужба, второ воскресение со читање на Светото Евангелие на повеќе странски јазици и делење великденски јајца. Претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов по повод големиот христијански празник Воскресение Христово Великден упати честитка до сите христијански верници, посакувајќи им добро здравје, благосостојба и духовен мир. Во честитката се вели: Во деновите кога го славиме победителот на смртта, да се подсетиме дека Христовото воскресение е основа на спасението. Со овој чин Спасителот ни дарува слобода во љубовта, избавувајќи ни од смртта и дарувајќи ни живот. Затоа Пасха, како што уште се нарекува Христовото воскресение, значи премин, смилување, чудо на сите чуда, Божји дар и благослов. Да се верува во Синот Божи значи да се има непоколеблива надеж и искрено покаяние, пишува во честитката Иванов. Додава дека треба да се присетиме на Евангелието кое не учи на силата на трпението и страданието, на возвишената и постојана љубов која ја победи смртта и триумфираше над злото. Нема поблагословен ден од Великден, затоа ве повикувам заеднички да побараме разбирање, единство и братолюбие меѓу нашите христијански народи, да се подсетиме на Евангелието кое не учи на силата на трпението и страданието, на возвишената и постојана љубов која ја победи смртта и триумфираше над злото, истакнува Иванов. Претседателот на владата Емил Димитриев денеска по повод Великден испрати честитка до граѓаните на Република Македонија со христијанска вероисповед, Македонската православна црква, Охридска архиепископија, Католичката црква и Евангелистичко-методистичката црква. Во честитката се вели: Со особена радост и задоволство на овој голем ден сакам во свое лично име и во име на владата на Република Македонија на сите верници со христијанска вероисповед да ви го честитам најголемиот христијански празник Великден. Великден е од исклучителна важност за христијанството, зашто ова е денот кој им дава надеж на сите верници дека постои пример и водилка во нивните животи, дека сечие тежнење кон подобро и богоугодно однесување не е бесцелно, туку посакувано и ценето од нашиот од Бог, стои во честитката. Како што наведува Димитриев, Великден е еден од најзначајните символи на нашата вера, символ на воскресението, символ на победата над смртта, на победата на доброто врз злото и на победата на доброто човеково поведение. Порачува во овие убави празнични денови да се помолиме и заблагодариме на таквото соединение со Бога, да се поклониме на неговата милост и да продолжиме да ги следиме неговите пораки, во спокој да ги исполниме црковните храмови и со радост да ја примиме убавата вест од црковните камбани, да го прославиме заедно Христовото воскресение и да се помолиме Бог да биде со нас и во иднина, да се помолиме за здравје и среќа во нашите домови, љубов и берикет во нашите семејства, мир и спокојство во нашата земја, да се помолиме и да работиме за развој на нашата татковина, подобар стандард на граѓаните и повеќе можности за успех за секој еден поединец, пишува во стит премиерот Емил Димитриев. Градоначалникот Никола Бакрачевски по повод големиот верски празник Воскресение Христово Великден упати честитка до сите граѓани од христијанска вероисповед во која искрено посакува добро здравје, благосостојба и духовна радост. Во честитката се вели: На овој голем христијански празник, кога ја славиме победата на животот над смртта, на верниците од христијанска вероисповед, им посакувам радост и верба во срцата, надеж, разбирање, меѓусебно почитување, солидарност и взаемно помагање, универзални вредности кои на секој човек му помагаат да ги надминува предизвиците и да ја гледа светлината на иннината. Во миговите на чествувањето на најсветите и најдлабоките традиционални и духовни вредности, да им се воскитуваме на вистинските вредности и на вистинските
сите луѓе околу нас. Во овие свети и велики денови, нека нашите мисли бидат посветени на меѓусебната бескрајна почит и разбирање, споделувањето на среќата и радоста, како и на љубовта и грижата кон најблиските. Празнувањето на Воскресението Христово Великден нека ни носи нова радост, среќа и берикет, нека ни дава сила да се справиме со искушенијата, да се почитуваме и да ја градиме подобрата иннина, се вели во Великденската честитка на градоначалникот Никола Бакрачевски. Председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски во лично име и во име на партијата им го честита празникот Великден на поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија Господин Стефан, на членовите на Светиот архиерејски синод, на свештенството и монаштвото и на сите православни верници. Христовото воскресение ги содржи универзалните пораки за мир, љубов, солидарност, меѓусебно почитување. Да празнуваме и да се подсетиме на овие пораки во овие празнични денови, но и да ги задржиме како патоказ. На нашата земја ѝ е потребно единство и толеранција, меѓусебно почитување и обединување околу целите кои не придвижуваат нанапред. Економскиот развој, поттикнување на домашното стопанство, инвестициите, предприемништвото, се сферите кои се наш приоритет и го движат обштеството на напред. Успехот е можен и тој е достижен доколку напорно и обединето настапиме во решавањето на предизвиците и надминување на разликите, пишува Груевски во честитката. Проблемите на граѓанинот се заеднички, напиша тој, и сите ги споделуваме и живееме со нив, ги разбираме и се трудиме да помогнеме. Солидарноста и хуманоста е потребна, но е потребна и мудрост и решителност. Нашата цел е заедничка, единствена и просперитетна Македонија, дом на сите граѓани, место каде секоја индивидуа се почитува и се реализира. Во нашата држава постои традиција на соживот и сплотеност во различностите, што е богатство кое вреди да се негува и кое не води напред. Вредностите на христијанството, помагањето и солидарноста, љубовта кон ближниот и за сите оние кои имаат потреба не прави луѓе пред се. Македонија мора и ќе оди напред. Ви посакувам убави празнични денови, љубов и хармонија во сите семејства кои го празнуваат Христовото воскресение, добро здравје, духовен мир и благосостојба во домовите, пишува председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во Великденската честитка до МПЦ и православните верници. Старите лица во гериатриското одделение на Обштата болница во Охрид не се заборавени за големите празници како што е утрешниот Великден. Сепак капацитетот на ова одделение не е доволен за да ги задоволи потребите на пациентите, поради што се очекува и проширување на одделот. Геронтолошкото оделение при Обштата болница во Охрид има капацитет од 34 кревети што не ги задоволува потребите на пациентите. Оттаму очекуваат проширување на капацитетите за да може да одговорат на потребите на старите лица. Нашето оделение тука располага со капацитет од 34 кревети, што е, можам да речам, се уште мало и се очекуваме некое проширување и малу посоодветно сместување за нашите пациенти. Значи, зградава како што е од времето изградена и имаме само прилагодено за се тие тука ги сместиме пациентите. Очекуваме во иднина нешто да се стори, значи што да се стори, да се направи нешто по адекватно, апартмански со по два кревети, како би имале околу 30 такви апартмани, би било и по заинтересирани, би биле и по убави условите. Старите лица кои се згрижени во гериатриското оделение на Обштата болница во Охрид никогаш не се заборавени, а посебно за поголемите празници, како што се Божик и утрешниот најголем празник, Воскресението Христово Великден. Секогаш пред секои овие големи празници, наши празници не посетуваат и други, значи, организации. Тоа е од Сдружение на пенсионерите не посетуваат редовно, од Сдружението на писера, овие што се тука. Имаме посетеност и стално пред празниците, значи секоја за Митроден, за Нова година, за Божик, за Велиденските празници и сите овие поголемите празници. Имаме од Австралија, од Социалното друштво Светина Мохрицки, секоја ще донираат тука во гериатрискиот хотел, дава свечен ручек, така и оваа година, значи и за Божикот, ево и сега за Великден, во недела на Великден имаме свечен ручек, поклон од нив.
Социјалното друштво Свети Наум Охридски од Мелбурн, Австралија, секоја година донира храна, инвентар и други работи необходни за гериатриското оделение во Охрид. АД Електрани на Македонија, ЕЛЕМ, распиша област за проектирање и ревизија на основен проект за првата катна гаража во Охрид. Проценетата вредност на договорот без ДДВ е 6 милиони 365 илјади денари, а главен критериум за доделување на договорот е најниската цена. Државната компанија АД Електрани на Македонија на Бирото за јавни набавки објави оглас за прибирање понуди за проект и ревизија на првата катна гаража во Охрид. Проценетата вредност на услугата е 6 милиони 365 илјади денари без ДДВ, а критериум за доделување на договорот е најниската цена. Проектот опфаќа архитектонски услуги, инженерски услуги, услуги за просторно планирање и за уредување на земјиштето, научни и технички советодавни услуги, технички испитувања и анализа. Објектот ќе се простира на површина од 4500 метри квадратни и треба да почне да се гради во текот на 2017 година. Во конкуренција на пет архитектонски дела пристигнати на конкурсот за најдобро идејно решение, првата награда ја доби Ивана Ралевиќ. Планирано е катната гаража да се гради кај Центарот за култура. Информацијата за овој инфраструктурен објект ја објави градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски на почетокот од февруари 2016 година. Акционерското друштво за стопанисување со станбен и деловен простор предвидено е да гради и втора катна гаража во Охрид. Ракометарите на Вардар ја остварија и четвртата победа во домашниот македонски шампионат. Тие ја совладаа домашната екипа на Охрид со резултат 35-23. Вардарци во надпреварот од четвртото коло на плейоф лигата кој се играше вчера во Охрид убедливо ја совлада истоимената домашна екипа со 12 голови разлика, 35-23, полувреме 20-13. Ова беше третата победа на црвено-црните во домашниот шампионат и тоа во само 3 дена, откако претходно Вардарци во 2 дена слабеа победи против битолските екипи Еврофарм Работник и Пелистер. Подсетување во првото коло, Вардар беше совладан од големиот ривал Металург, а тимот од Автокоманда пак во воведниот меч од ова коло на гостувањето во Велес го победи Борец со 35-32, со што го оствари четвртиот триумф во исто толку одиграни средби. Опаѓање на температурата за 5 до 6 степени се очекува од утре вечер кога Македонија ќе ја зафати влажен бран, проследен со поројни врнежи, грмежи и засилен северен ветер. Како што информира Управата за хидрометеоролошки работи, промената на времето ќе почне утре попладне и во вечерните часови, а наместа ќе наврнат и над 25 литри дожд на метар квадратен. Поројни дождови и грмежи се очекуваат особено во северозападните и источните делови од земјава. И во понеделник има повремени врнежи дожд, најмногу предпладне. Кон крајот на денот и ноќта према вторник облачноста ќе се намалува, но ќе се задржи ветровито и посвежо. Утринските температури во вторник и петок инната недела некаде ќе паднат и под нулата, а максималните ќе се движат од 17 до 20 степени. За среда пак УХМР најавува нов влажен и постуден бран од северозапад кој ќе биде проследен со повремени врнежи од дожд, а на планините во северозападните делови и снег ќе дува засилен ветер од југозападен, а попладне и во четврток преку денот од западен и северозападен правец. Во продолжение на дневникот и графичкиот приказ на временската прогноза.
почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте саботното издание на Денвикот. Останете и понатаму со програмата на Одва телевизија.